вечер от Вашингтона, ова е ТВ-журналот на гласот на Америка. На македонски јазик News Flash, јас сум Лилица Китановска. Белата куќа синоќа коментираше за проблемот со името и приемот на Македонија во НАТО. Белата куќа изрази разочараност од темпото со кое напредува членството на Република Македонија во НАТО. Сметаме дека го заслужуваат тоа и ќе продолжиме да работиме на случајот. Кусо коментираше синоќа портпаролката Дена Перино на прашањето од грчки новинар кој имплицираше дека тужбата на Македонија против Грција во Меѓународниот суд на правда може да го забави процесот на изнаоѓање на решение за спорот околу името. Од другите вести, американските акции паднаа на најниско ниво за 5 години. Заедно со паѓањето на американската берза, Централната банка кажа дека растежот нагло ќе се намали следната година. Представници на федералните резерви велат дека економијата најверојатно ќе се намали во последните 6 месеци на оваа година и почетокот на 2009-та, а стапката на невработеност ќе порасне на 7,1 или повеќе проценти. И нови имења за администрацијата на Обама. Избори од Демократската партија велат дека новоизбраниот американски председател Барак Обама го избрал гувернерот од Аризона, Дженет Наполитано, да биде на чел со одделот за домашна безбедност. Наполитано во работата е фалена за справување со прашања на илегалната имиграција и домашната безбедност. На веб страницата на гувернерот стои дека Наполитано е национален глас во повикот до федералната влада да преземе одговорност за обезбедување на националните граници. Друго име кој испливува во медиумите е на демократот од Јужна Дакота Том Дешол за прв човек на одделот за здравство и социјални служби. Хилари Клинтон за еден државен секретар се уште стои во спекулациите. Според американските медиуми, местото за генерален правобранител на Соединетите Американски држави Барак Обама му го понудил на Ерик Холдер. Ако биде номиниран и потврден од Сенатот, тој ќе биде првиот африкански американец на оваа функција. Кој е Ерик Холдер? Од следниот прилог. Ерик Холдер веќе направи историја. Во 1997 тој беше највисоко рангиран спроведувач на законот од африканско-американско потекло, кога беше именуван за заменик генерален правобранител од тогашниот председател Бил Клинтон. Друг поранешен заменик, Пол Макналти, вели дека Холдер уште еднаш може да направи историја доколку Сенатот го потврди за местото прв човек на одделот за правда на САД. And that ranks up there with another one of those great milestones in our national story. А тоа се рангира високо заедно со друг значаен момент во нашата национална историја, изборот на сенаторот Барак Обама за председател. Како еден од првите подржувачи на кампањата на Обама, Холдер играл клучна улога во изборот на сенаторот Џо Бајден за подпредседател. Поранешниот обвинител дипломирал на правниот факултет на Универзитетот Колумбија и едно време работел во одделот за правда во дивизијата за јавен интегритет. Служел и како правобранител во дистриктот Колумбија. Иако е почитуван и омилен меѓу колегите, кариерата на Холдер не е без контроверза. Некои критичари го осудуваат за одлуката на неговиот оддел во случајот на враќање на 6-годишниот Елиан Гонзалес со упад во домот во Мајами на неговиот татко во Куба. Холдер се соочи со критика и за тоа што не се спротиставил на пардонирањето од страна на председателот на финансиерот Марк Рич, кој ги напушти Соединетите Американски држави по обвинението за избегнување плаќање даноци и проневера. Но со демократите во контрола на Сенатот, некој велат дека потврдувањето на Холдер е практично сигурно. Ричард Бен Бенисте, поранешен федерален обвинител, вели, ако и направил грешки во минатото, тие нема да играат улога во потврдувањето. Макналти вели дека одделот за правда веќе се докажал по добрата работа, особено во областта на спроведување на законите во врска со граѓанските права, така што очекува со водството на Холдер уште повеќе да се подобрува. Две одвоени студии денови објавени донесоа слики на планети надвор од нашиот сончев систем. Научниците и порано имаа идентификувано планети кои не спаѓаат во соларниот систем, но секогаш посредно преку мерење на гравитацијата околу звездите, а сега има и слики.
Sliките во Вашингтон ги донесува астрономи на НАСА. Пол Калас е од Универзитетот на Калифорнија во Беркле. Оваа мала точка е Фомалхут Б. Еве овде во 2004-та, а овде во 2006-та. Орбитира околу звездата Фомалхут во звездената прашина. Се движи спротивно на стрелката на часовникот и за една орбита ѝ требаат 800 години. Калас вели дека новите снимки се направени со Вселенскиот телескоп Хабл. Објавени се заедно со истражувањето за три други планети кои кружат околу друга звезда. Четирите планети се трилиони километри оддалечени од Земјата и не се за живот. Но научниците велат дека сликите може да ги водат до планети како Земјата на кои може да се развие живот. Марк Кушнер од НАСА објаснува. Можеме да ги составиме двете страни на приказната, така што Фомалхут може да ни овозможи да ги декодираме идните имиджи на слични дискови за да најдеме нови планети. Ова е уметнички концепт на планетата, откриена со телескопот Хабл, околу 25 светлосни години од Земјата. Кога гледавте News Flash на гласот на Америка на македонски јазик, јас сум Лилица Китановска. До гледање.